По 18-ти пат денес семејствата на починатите ќе маршираат за ангелите во Кочани. Маршот започнува точно во 18 часот и 5 минути од градскиот парк и ќе помине низ важни точки во градот, вклучувајќи ги трговскиот центар, општинската зграда, полицијата и ќе заврши пред судот и јавното обвинителство во Кочани. Целта на маршот е една: донесување на правда. Семејствата на загинатите, кои уште од самата трагедија се борат за одговорност, бараат одговори од надлежните институции и напредок во истрагата. Пожарот во дискотеката Пулс, кој се случи на 16 март, резултираше со трагична загуба на 62 животи и повеќе од 200 повредени. За семејствата на настраданите болката е неизмерна, а барањето на правдата е постојано присутна. Како што велат организаторите, маршот не е само за нив, туку и за сите оние кои што сакат да се запишат на страната на правдата и да ја поддржат нивната борба. Секој чекор од маршот е одбележан со сеќавање на загинатите и барање на праведно решение. За секој кој што сака да се приклучи, маршот започнува точно во 18 часот и 5 минути и ќе се движи низ централните делови на Кочани. Организаторите апелираат на достојно учество, нагласувајќи дека се работи за личен и емотивен настан за сите тие кои што ја изгубиле својата драга личност во трагедијата.